Од денес па во наредните две недели Штипјаник имаат прилика да видат 32 слики на академскиот сликар Реша Тамети. Станува збор за исклучително плоден автор, препознатлив по силината и колоритноста на своите дела. Решат е извонредно колоритен уметник, неговите слики изобилуваат со боја, како да ја мацнал четкицата во светлината, во тој спектар на бој, за да ги пренесе, да ја пренесе таа енергија. Инспирацијата и спектарот на бој Амети го пронаоѓа во фолклорната традиција на балканските простори. Колоритот од фолклорот, од албанскиот, македонскиот, значи сите фолклори во Балканот всушност се сплетени едни со друг. Ја усликуваат местото, ја усликуваат митолошките причи, приказни, ја усликуваат целата таа топлина што имаат нашите луѓе во овие простори. Може да се види преку боја, може да се види преку композицијата. Изложбата на Амети е во организација на Заводот Музеј Штип. Заводот и Музеј Штип секогаш настојува да на ликовната публика и презентира автори кои се помалку познати кај јавноста. Еден од нив е Решат Амети, но автор кој што со својата работа веќе 25 години го свртува вниманието на ликовната публика не само во Македонија, туку и надвор од неа. Решат Амети досега имал над 20 самостојни и 50 групни изложби во Македонија и во странство, а учествувал и на многу домашни и меѓународни колонии.